Почитувани, театарот наречен Нов бран уште на самиот почеток потврдува дека е истата стара приказна на Никола Груевски. Погледнете ги само новите предлози за дипломатијата. Сите се кој од кој. Не знаеш кој е помлад, посвеж и поодморен. Слободан Чашуле, амбасадор уште од комунизмот и човек за сите партии. Јован Донев, дежурниот бранител на ВМРО-ДПМНЕ. Панде Лазаревски, функционерот за сите системи. За да го надгради и прошири новиот бран, Груевски од нафталин ги извади и Филип Петровски и Лазе Еленовски. Не знаеш кој повеќе партии сменил и кој повеќе државни функции сменил. А што може друго да се очекува да биде новиот бран, освен театар, кога во изминатите 20 години човекот кој е најдолго во власта, 4 години како министер и 6 години како премиер, се вика Никола Груевски. Толку од новиот бран. Крај. Благодарам. Може прашање? Како ги коментирате последните огласи на ВМРО за СДСМ непроменливи вече? Како жално потрошена пара.